Поплавени домови, превртени автомобили, затрупани улици со кал и смет, беше сликата во Стајковци, околните села Смилковци, Сингелек и Арачиново, пред точно 8 години. Во незапаметеното невреме и катастрофалната поплава, беа евакуирани илјадници граѓани, а животот го загубија 22 лица. Во ужасот на несреќата, жителите, војската и бројни доброволци се солидализираа и со денови испумпуваа водата од улиците и поплавените домови, а камиони полни со вода, храна и облека пристигнуваа од сите страни. 8. август 2016 беше прогласен за ден на жалост во Република Македонија. 8 години по катастрофата, градоначалникот на Газибаба Бобан Стефковски вели дека со помош на средствата кои тогаш владата ги одвоила, објектите и патната инфраструктура се вратени во првобитната состојба, а во изградба и нов одводен канал за атмосферски води во село Стајковци. Конкретно во на подрачјето на овие населени места, јас како градоначалник правам еден отворен одводен канал на улицата Антон Велковски со цел да може да превенираат обилни врнежи од дожд, за да не се случат вакви последици. Поројните поплави се случуваат брзо и се предизвик во светски рамки, објаснува хидрологот Атанас Угрински. УХМР располага со систем за рана најава и предупредување за временски непогоди, кој преку мрежа на станици во реално време ги доставува информациите и предупредувањата за количината на врнежи. Но Угрински вели дека е потребно вложување во системот, опремата, но и проширување на обуката на стручниот кадар. Секогаш треба да се вложува повеќе, да се модернизираат, затоа што во ера сме на дигитален развој, каде што во континуитет се искачаат нови сензори, нови алатки, нови модели, нови софтвери. Секако дека треба многу поголем стручен кадар, проширување на овој стручен кадар што го имаме. Пред се ни треба хидролози, прогнозери, кои што ќе се справуваат со ваквиот тип на искушенија. На 6. август 2016 година, од УХМР информираа дека во текот на 24 часа во Скопје наврнале речиси 93 литри на метар квадратен, а во текот на првите 2 часа од почетокот на невремето имало над 800 громови.